Млекни. Седам така ја на площад службено. И гледам, баце, пука! Абе, сонце! 42 степени под сенка. Среќа, обиџуко што ни купи овие кошучињава, оли, со кратки. Гледам, баце, група бугари, българи, пардон. Гледам како се сликат со Букефал. Ме гледа и вика: „Аз съм българин.“ Абе, се дере! Ао, се дере! „Аз съм българин, аз съм българин, аз съм българин.“ Ја го гледам, „Аз съм българин, аз съм българин.“ Добро. Кога изгледа сонцето го удри и зема, оп, од тоа водата, од кај буки таму излезе едно ромче. И оп, го фати за ракав. А он им намигна на тоа бугарите што беа таму со него и зема, извадија тие мобилни телефони и почнаа да снимаат. Тој изгледа мислеше јас сум. Па може мислеше ќе го тепам со мокриот пендрек. Или ќе го апсам, да. И зема ромчето, си избриша мрсолите фраер, си избриша од тоа кошучето негово и му вика: „Ој, аз съм българин, аз съм.“ И кога виде дека не сум ја, затечен. И ромчето му вика: „Абе, ти си бугарин, да, ама, апа кој ти е крив, бе? Апа никој не е совршен денеска, па така ни ти.“ На равоучение ти е. Не е лесно да си бугарин под топлово. Мала сунчаница, а ти се прави фатаморгана. И се приклучувам на акцијата „Купи коза, спаси ливада“. Како? По народно? Абе, ела да ти кажам, ваму, бе, дојди. Абе, да ти, абе, не те тепам, ела, бе. Види вака, баце. Дали ја некад тебе нешто ти имам важено? А? Изважено нешто ти? Абе, остај тоа, па и ти сега, поминаа години, години, примерот ми за жамер, ја тебе. Знаеш и сега, знаеш дека, впрочем, не треба да ме зимаш здраво за зготвеност, што ќе кажам, така? Види сега вака. Баце Миле не е глуп, бе. Абе, се има прерачуната, бе. Шо е на вас, бе? Еј, телетабиси ние. Значи, 50 евра субвенција секој месец од нареден месец за коза која пасе висока трава. Така, жглоп, не се живее само од полицијаска плата. Молим лепо. Плаката за биче кое сторило нешто добро за држава, гордост. А, така, бап. А каде што ќе прода млеко? Ха, комши одма почна да бара кисело млеко, јогурт, сир, кајмак, а, кајмак понолеп, а? А кај е тоа? Ха, бе, баце, бе. Е, слушај сега, види. Оваа ливада тука. Е. У Волково јас ја фатив. Немој утре да ме лаже ѓаволот. Некој да ми се паркирал на оваа ливада, коза да земе и да ми пасе тука. Нека оди, други ливади, нека спасува. Ова е моја. Ја ќе ја спасам. I'm living life like a dream. Кај сте, бе? Телетабиси ние. Европа и Европска унија, НАТО, заедно тоа све, се мобилизираат за војна, вистина, да, против Русија. Е, сега, ќе рече што, како, зашто? Но сакам да порачам една јасна порака, да, недвосмислена, јасна порака, вели вака. Бате, ние со вас не, а, да, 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 на. Види, баце, кај се видело, рецимо, ние да војуваме за вас нешто, да? Што, мислам, со нас? Не, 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 види. Ние за вас 30 години уназад сме дворски шутеви, така? Да. Ни имавте мајката, и име, и презиме, и знаеме, и идентитет. Абе, матери ја правите, бе. Абе, руска салата, бе, чекај. И сега, кај се видело, ја да ве питам вас? Кај се видело, на пример, ние, како дворски шутеви, така, да војуваме за вас? Со кого? Со Русите. Ај, не, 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 уште еднаш да ви кажам. Ние, вие ќе си ги барате оние од Европска унија, оние јаките спартанци. На пример, да, Бугари, Грци, Словенци, нив, да, јаки мажи, со големи патлаци, тие ќе војуваат за вас. А ние ќе ви ги чуваме жените на Халкидики и ќе ви правиме пунети пиперки, додека вие војувате, па како нормален, секој нормален шут, така, дворски шут. Пунети пиперки, жениците ќе ви чуваме и плажите, и ако се вратите. Ако не, па здравје, па. Ме фати, рецимо, зима у Русија. А хладно. Не знам. Онак, не се секирајте. Ние ќе ви пратиме вунени чорапи од баба. Дел од нашиот идентитет. Пита некни еден тука. А веле: „Миле, читаш ли книги, бе?“ Е, не. Абе, као мал ми беше омилена лектира „Алиса у земја чуда“. Тек кога сум се прашувал, абе, која е таа земја на чудата, абе, мајка му га спали, бе. И веруј или не веруј, откако џандар станав, абе, се просветлив, ми се отворија тоа чакрите, и сватив која е таа земја на чудата, абе. Па Македонија, бе, таа земја на чуда и на народ без муда, да тука има такви чуда. што и самиот Исус би се посрамил, бе. А? Какви? Абе, извини, а ти, какви чуда. Абе, тука, рецимо, полицајка се степа со пајакот, бе. Па пајакот беше прокосен крив, така? А, сврц. После, рецимо, абе, памтам еден премиер. Да, еден премиер мина пет. Пет граници е баго. И у гепек. Никој не отвори гепекот да го најде, бе. Како е? А, чудо. Друго чудо. Трето чудо. Памтам исто така, е баго еден службеник на НБ. Влезе у трезор таму, 1,5 милион евриќи. 1,5 милион евриќи си зема, лева рака, десен џеб. И ништо не памти, бе. Амнезија добија. Не памти кај се парите, што се, што. Не, не памти. Еден друг премиер ја продаја државата, бе. Абе, ене у Дубај, кур му е, двор му е, згради, гради, бе. Првиот премиер кога ќе се присетам така, Бугарин стана. Ха, а па сега па, а па нас не убедува дека и ние сме биле Бугари, бе, баго. Е, мајке му га свалим ја, не. Градоначалничката со колешка одат у Чаир, кај УЧК, и ги растепува, еј. Ги растепува градоначалничка, а пртале ги прави она. Пиши тамо. Ало? Ало, министер. Јас сум. Миле, да, Миле. Миле, џандар на рапорт. Гледате, а? Од каде? Мајка му га спа. Кого да заменам? Столе. Зашто Столе? Не можам да го заменам Столе. Ангелов? Ха, па тој е незаменлив. Да. Зашто да го заменам? Удри у ќерамида, главата го боле. Аман бе. Добро, добро. Добро. Ајде, ајде. Е, мајке му га спали. A few moments later. Ало, Африме. Не таму водата, Африме. Ут на пожарот, Африме. Мајке му га спали. Добар ден. Документи? Многу си ми позната. Од телевизија да не ја не знам тебе, а? Чекај, бе, Марко, ти ли си, бе? Документи? Чекај, сега кај ги ставив? Сум ги заборавил дома документите, бе. Ја, јас сум, бе, јас сум. Ја те познав тебе, ама не знам дали ти ме позна мене. Значи, Марко, се тоа во ред, али документиве дома не се за дома, да? Е, сега, пошто се за дома, ќе пишеме едно казниче, не е тоа проблем. Ги заборавив, веднаш ми се десил. Дај нешто да направиме, сети казна. Дај нешто да направиме, кафанче да отидеме, средам нешто, ручече, ракиичка да се напиеме. Можеме да, не дека не може да се направи ништо, но види се. Еве, ти си усител, како што знам, ја и пратам така доста. Е, сега, Лила нешто со квизов. Не можам, кај Лила ништо не можам да направам, дечко си има. Абе, знам дека има дечко. Абе, не реков тоа, бе. Реков милионот барем да се, барем милион, милион, кој ти го дава? Не е милионот, ќе треба и нешто друго. Сега ти спомни кафанче, не. Кафанче таму има едно, чекај да се јавам ја, чекај. Имаш ти време, знам, нели? Чекај. За четворица. Абе, четворица, да, таму. Што четворица? Абе, ало, нели бе, другар, абе, за мене и за тебе се четворица, кај? Данок сум со пари. И Перо од интернетна е, па и таму му дужам, па ја па мајко. И оној Аце сообраќајна, па и таму дужам, знаеш што? Нема врска, па да, четворица, па е, со, не, нема гајле, нема. Ќе ја средиме работа. Сигурно нема да платиш колку што е казнава. Нема гајле, па е, нема, нема гајле. Пита нек еден тука. А веле, Миле, читаш ли книги, бе? Е, не. Абе, као мал ми беше омилена лектира Алиса у земја чуда. Те кога сум се прашувал, абе, која е таа земја на чудата, абе, мајке му га спали, бе. И веруј или не веруј, откако џандар станав, абе, се просветлив, ми се отворија тоа чакрите, и сватив која е таа земја на чудата, абе. Па Македонија, бе, е таа земја на чуда и на народ без муда, да тука има такви чуда, што и самиот Исус би се посрамил, бе. А? Какви? Абе, извини, а ти, какви чуда. Абе, тука, рецимо, полицајка се степа со пајакот, бе. Па пајакот беше прокосен крив, така? А, сврц. После, рецимо, абе, памтам еден премиер. Да, еден премиер мина пет. Пет граници е баго. И у гепек. Никој не отвори гепекот да го најде, бе. Како е? А, чудо. Друго чудо. Трето чудо. Памтам исто така, е баго еден службеник на НБ. Влезе у трезор таму, 1,5 милион евриќи. 1,5 милион евриќи си зема, лева рака, десен џеб. И ништо не памти, бе. Амнезија добија. Не памти кај се парите, што се, што. Не, не памти. Еден друг премиер ја продаја државата, бе. Абе, ене у Дубај, кур му е двор, му згради, гради, бе. Првиот пример кога ќе се присетам така, бугарин стана. А па сега па, а па нас не убедува дека и ние сме биле бугари, бе, баго. Е, мајке му га свалим ја на не. Градоначалничката со колешка одат у Чаир, кај УЧК, и ги растепува, еј. Ги растепува градоначалничката. Е, мајке му, да. Еден пожар не може да погоди. Ало! Африме! Абе, не од прозор да ме слушаш со телефон, ти се јаво ме, бате, глупе, да. Слушај, се качивте ли? Како каде? На мојов каде, бате? Абе, на огинот каде? Немој ти мене шеф, Стојанче. Значи, директор сум јас. Директор и тоа со повисока плата. Африме, тие новите за 24.000 денари плата, епа, со тебе ли се? Како дошле со кломпи и со... Абе, реков со влечки, со кломпи да не доаѓаат, бе. Абе, реков ли јас, бе? Ќе земаат чизми од првата плата? Па првата плата, море, море будала. Првата плата е после избори, у ноември. Па гутна пожарот. Ајде, симнете се. Симнете се доле и симни ги таму то сите. Изгоре селото. Гранчиња зедовте? Не зема гранчиња, симнете се. Симнете се доле, симнете се, изгоре селото, на селјаците ќе им дам по едно пиво, нека гаснат. Ајде доле. I'm living life like a dream, feeling so. Кај сте? Телетабисинит. Европа и Европска Унија, НАТО, заедно тоа све, се мобилизираат за војна, вистина да, против Русија. Е, сега, ќе рече што, како, зашто? Но сакам да порачам една јасна порака, да, недвосмислена, јасна порака, вели вака. Бате, ние со вас не, а да, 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 на. Види, баце, кај си видел, рецимо, ние да војуваме за вас нешто, да? Шо, мислам, со нас? Не, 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 види. Ние за вас 30 години уназад сме дворски шутеви, така? Да. Ни имавте мајката, и име, и презиме, и знаеме, и идентитет, абе, партери да правите, бе. Абе, руска салата, бе, чекај. И сега, кај се видел, ја да ве питам вас? Кај се видело, на пример, ние, како дворски шутеви, така, да војуваме за вас? Со кого? Со Русите. Ај, не, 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 уште еднаш да ви кажам. Ние, вие ќе си ги барате оние од Европска Унија, оние јаките спартанци. На пример, да, Бугари, Грци, Словенци, нив, да, јаки мажи, со големи патваци, тие ќе војуваат за вас. А ние ќе ви ги чуваме жените на Халкидики и ќе ви правиме пунети пиперки, додека вие војувате, па како нормален, секој нормален шут, така, дворски шут. Пунети пиперки, жениците ќе ви чуваме и плажите, и ако се вратите. Ако не, па здравје, па. Ве фати, рецимо, зима у Русија. А хладно. Не знам. Онак, не се секирајте. Ние ќе ви пратиме вунени чорапи од баба. Дел од нашиот идентитет. Утепали се, бато. Абе, баце. Абе, знаеш, абе, да не биде сега како на мое време. Абе, вчера читам билтен, колеги од Битола. Колеги од Битола стопирале некој таму, некој деген, возат 200 на сат, 200 на сат, мајке му, Господ. И кога го прашале шоферот, знаеш ли со колку возеше? Он рекол, абе, бате, овој му рекле со 200 на сат, нема шанси, рекол, кан да не иде поише од 160. Абе, види вака. Ама вистина, у мое време, баце, у мое време со мокар пендрак, баце. Абе, мокар пендрак, му инсталиравме одма запаление на бубрези, со природно вадење на камен. Сега да не се сфатиме погрешно, нали? Ама е, ако не може да се врати, рецимо, мокар пендрак, онда дај барем, ево, да инсталираме барем лежеќи полицајци. Јас се пријавувам, ќе легнам ако треба. Ама вака не иде. Барем ќе си ги сочуваме децата, барем нема да гинат по патиштата. Е, не иде вака. Стварно, баце, што не иде, не иде. Сега види. Чек. Што прави? Види го. Еј, 200 на сат одеш, 100%. 100% одеш. Ама ќе видиме, е. I'm living life like a dream, feeling so high. Ќе ми испогаѓаше. Добро, може би мислеше дека сум лежеќи полицаец. Не знам. Извини ти, викам, не, не, не. Знам, ја еден будала иде од таму, викам, шо е ова, мајке му га свалим. Ова јас знам дека нема, што И казна ќе треба да си, да знаеш како те, не дека ја сакам, ама казна е казна. Мора па и државата па да живее, бе. Што е, тоа е. Казна сега, абе, може ако сакаш имаме ондека позади кафана, ако сакаш може до кафанче да појдеме, ако не ти, знаеш како, од срце, од срце ти кажувам, со благослов да те почестам. Види, кафанчето нема проблем, утре, само што види, имам еден мал проблем, а тоа е што ја не дека не сакам, него ја не одам сам. Колега Бабо што има, имам ја уште неколку колеги така, не е проблем, не е проблем. Утре, чекај бе, да му се јавам ја, бе, а? Ало, Кире! Кај си, мајка муга? Слушај, тука сум со едно јагне, не, еден клиент, бе. Да, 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 види. Не, не, нема за казна сега, наше дете е. Па да направиме кај тебе во кафанче маса од пет луѓе, така. Не заборави 30% таму, бе. Ајде, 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 чао. Значи, не се стисе, Кире, договорено, ќе направиме на кафана само утре. Утре у 15 часот, види ти таму, а немој да не видиш, ти знаеш како. Податоци имам, само да, само да, ќе ти пишам казна, знаеш. Абе, па, види, може да завршиме некоја работа, види, кажи ми за ова кафанчево да не се предомисли нешто. Уште од 2001 го пратам ликот и делото на Телетабисот Столе. Да. Столе. Акробации, политички акробации за повисока плата и директорска позиција. За што друго? И уствари, ваце ја, не сваќајќи за што всушност го обидува човекот. Се размислувам него, за што го обидува него? Баце, човекот уствари гаснење пожар со гранче. Прачки што ги викате народи, плац, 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 на пример, сваќаш? Го обидува за шахти, ставање шахти, сваќаш? Ставање, стругање и така дале. Она, да, за кршење керамиди, рецимо. Да, и тиквата боле, после па боле, ама него боле. Ја уствари никако да се сетам за што всушност го обидува човекот. И се сетив, мер, ја добив како едно откровение. Човекот, бате, го обидува за тепање муи со брзина на Брус Ли. Да, со брзина на светлината. Уион, голач, квак. Па и тоа не е лесна работа, да кажеме, да тепаш муи со брзина на светлината. Ако Чак Норис, рецимо, има вате негде конкурент, тоа гарант е Столе Керамида. Види, види како. Муата кога ќе згрпчи од прв пат, втор пат малу леж, бе. Нема тука, нема тука лабаво. Ако му речеш глупости као џандар, мислам дека ќе се наути муата, бе. Кај сте, бе? Телетабиси. Абе, и сега што правиме? А? Џони, кој е крив сега? Ха, не знам. А, Паланката не е крива. А? Не, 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 не. Бугарија? Не, не, не. А, Љупчо Бугарин не е крив? Не е крив Љупчо Бугарин, а? А па кој е крив? А па, земи му салата на Стевче, Стевче е крив. Не е крив Стевче, бе. Абе, Телетабиси, Бранко е крив, бе. Не е крив Бранко? Мајка му га спалим. Мицко е крив? Ха, абе, а дали не е крив Мицко? Абе, Телетабиси, абе, Миле џандарот е крив. Ја да ви кажам вас. Мајке ви га спалим, голим, племе ве, мајке ви га набијам. Пе да ви га, Торковци, не. Абе, олимпијада организирате за деца, бе. Туше ви нема, бе. Хранат се жала деца на не се најадени. Како што треба, мајке ви га спалим, голим. И кој е крив за сето тоа? Миле џандарот ќе го обвинувате, ќе го кривите. Срамота, бе. Туше ви нема, кревети нема, порции за деца на јадење нема, мајке ви га спалим, голим. Знаеш кога у Европа со ова, а? Е, кога на Пендрагов, влакна ќе му пораснат, е, ваци, мајката, е, ваци. Што? Македонец совладал терорист во авион на небото над Глазгов? Што твориш, бе? Ха, е, не, песни ќе му пее, бе. Што треба, да не треба Валандово фест да му прави? Абе, не се заебавајте, бе. Ја да ви кажам, да имаше Македонец, хе, бате, у тоа авионите у Америка, сега кулите близначки, уште ќе ги имаше Америка. Бате, секоја авиокомпанија, по дефолт, треба да запосли Македонец. За вакви работи. Не за друго, за вакви работи. Се запослуе Македонец. А што мислевте вие? Ха, бе, мајке ви га спали. Абе, нема, бате, кај Македонецот, разбираш ти, еден, два, три. Нема. Нема. Се знае. Одма идеш, бате, го лупаш, прво му викаш: „Пичка ни ти материна. Мајке ти га спали. Ево ваму ти на мене.“ Терорист бил. Абе, од Македонецот поголем терорист нема, бе. Го лупаш од земјата, го, мајке му га спали. Смирете се. Смири се, Џони, смири се. Анализа правам. И се знае како е процедурата. Како е оној вицот во авионот? Го знаете? Со папагалот, а? Папагалот му вика на пилотот: „Што се курчиш кога не знаеш да леташ, а?“ Овој бил издрогиран и овој викал нешто, ау, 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 ау. Викал нешто, издрогиран бил и бил лут на трам. Е, тука го јал, бе. А овој нашиот бил од Велес. Ао, комбинација. На велешанец да му кажеш нешто за Трампи. Ао, го јаде, бе. Затоа ве молам, у авион, немојте ни случајно да го навредите Трампи. Ајде, телетабиси, ни заедни. Вежбајте Гогославевски, Волкановски, Александар Македонски. Го среќавам вчера другар ми Коце Чизма. И ми вели: „Абе, Миле, ти колку време си џандар, ја те немам видено униформа.“ Абе, Коце, Коце, шо те гледам, чуден и смешен, бе. Ја колку време сум џандар, сигурно повеќе од Перо Бунтур, што беше директор на Еразма. Абре, како да ме видиш кога, рецимо, јас бев интернет детектив. И ми вели: „Добро, Миле, што е тоа интернет детектив? Кажи некој.“ „Маја Доказ, брате мој.“ Он ми вели: „Каков доказ? Која Маја?“ „Како која Маја? Доказ, бе, доказ.“ „Доказ“, му велам. „Ако Маја реши да ти буфне сликичка со швалерката твоја на Фейсбук, подобро сам да се пријавиш кај жена ти доброволец за стревање. Одма, жими мајка, подобро сам да се пријавиш. Инаку, џабе ти е, бате, се.“ И он ми вика: „Толку ли е јака таја Маја, бе?“ Ја, бе, Маја? Не да е јака Маја, ти не знаеш каква женска, пардон, каква детективка Маја. Маја, човече. Ако си политичар или, рецимо, судија, али не дај Боже директор. Ако си, бате мој, директор, и ако се решиш сексуално да ги работиш оние по тебе, или, не дај Боже, да ги рекетираш, ао, тогаш Маја ќе ја видиш. Е, тогаш, бате, Маја ќе ја видиш. Ќе го јадеш. Од мај ќе го јадеш 100%. Маја, каква женска е ти, каква детективка е Маја. Затоа, Коце, брат, пази шо праиш. Слушам дека Јали почна да користи Nokia 3310. Зашто? Како зашто? Да не му излезе некоја сликичка да не дојде до маичка. Еве, на пример, ја. Ја ги откачив моите две швалерки токму ради Маја. Абе, не е така му велам. Не е ради тоа. Не е љубоморна Маја. Не е ради тоа. Не е од тоа. Него, што ја знам? Што е сигурно, сигурно е. Не, Боже, да не текне некоја сликичка да бапне од швалерките на Фейсбук, па да го јадам после кај жена ми. Што си е сигурно? Сигурно си е. Ми се јавува вчера колега од интернет на Столе Бабуш и ми вика: „Абе, Миле, абе, Миле, имаш ли ти профил на Тиндер, бе?“ А ја знам оти колега Бабуш има математика 2 минус и не знае две осмини со бурек колку прават. И му викам: „Абе, Столе, абе, мене ли најде да ме местиш, мајке ти га спалим, бе?“ Па ја со тендери везе немам, бе. Абе, Тиндер ми вели, Тиндер. Апликација. Апликација, што е тоа Тиндер, бе, му велам, Столе? Каков Тиндер те спопало, бе, Столе? Абе, Миле ми вели, абе, тоа ти е апликација за да боцнеш нешто на страна, бе. Абе, глуп си како џандарми, ми вели. Боцнат еден, му велам. Ја да боцнам нешто на страна. Тендери, тиндери тамо. Абе, да ми вели, да фатиш некоја швалерка. Па преку апликација ли да барам, му викам, бе. Ај, бе, глуп. Глуп си како цајка, ми вика. После неколку дена го гледам Столе у станица со модро око. Носеше патлиџа на око. И му викам: „Абе, Бабуш, абе, да не те фатила жена ти со рацете у тоа Тиндерот, бе.“ Абе, ја ако сакам швалерка, ете ми ја Верче комшика. Ограда не дели и го знам и пасвордот од прслучето. Телефончето ми е мене, мобител. Дома жена мисли дека сум кај комшија да пијам пиво, ја кај Верче. Абе, мута, бе, не, шо те гледам, чуден, бе. Абе, кај сте, бе? Миле Пендрак, Миле Вучјак, Миле Закон. На услуга. Да, бе. Абе, не можам да се изначудам, мајке му га све. Абе, што народ ќе бевме? Абе, се ни смета, ма. Еј, те многу сонце имало. Те било многу топло. Уште зимските гуми ги возеле, не ги смениле во летни. Рџавом курцу и два ќе сметај. Ја да ви кажам вас. А да ве пратиме во Шведска и у Норвешка. 6 месеци е ноќ. А? Цврц и да си умрете дури од депресија. На рачун на државата. А неко тука да си умрете зашо нема лекари и нема лекови. Е, ма таму бате, јадеш патлиџан гума од тие финските? Престанете да мрчите. Ајде тамо, у први супермаркет. Зејтин да купите, бе. Пола кило зејтин. Ќе се намачкате како пеливани и одете фатете сонце, бе. Да ве фати Д витамин дуре бесплатен, бе. А ако фати уште некоја корона, ќе ве прашам после у аптекиве кога ќе ви го продаваат Д витамин по 1000 денари. Затоа, одете дуре бесплатен Д витамино. Под сунце, на сунце и да се сунчете тамо. Ај, мрчите тука многу, многу. Абе, Македонче, бе. Абе, за вас само мокар пендрек, бе, за да ви дојде паметот, бе. А? I'm living life like a dream. Кај сте, бе, телетабици? Абе, некни ми се налјути кум Ставре. Ми вика, зашто не викаш, Миле, телетабици? Абе, Џони, абе, што сте ако не сте телетабици, мајке му го спали? Е, тебе како орган не ти личи да не нарекуваш телетабици. А, да ве прашам, како ве дупат? Кој ќе стигне од време Бранково до денеска? Некој дали се побуни? Никој, бе. И после вие не сте телетабици? Абе, не сте телетабици, бе. Абе, дунди сте, бе. Па погледни ги телетабици. Им виси нешто? А, црц? Не им виси, немат што да им виси. Немат муда. Немат. Имат, ајде види, од позади дали нешто им виси. Па не, ништо не им виси. Немат газ, немат. Е, па затоа не им виси, па. Е, па затоа, бе. Абе, после вие не сте телетабици. Море, какви телетабици сте? Дај го, мокар пендрак само за вас, бе. Бате Миле знае. И после ние, полицајци, глупи? А не, молим лепо. Не? Зашто мој татко викаше: „Е, Миле, Миле, ти си само за авијатичар. Лета со умот.“ Е, бре, ја ако не бев полицајци, ќе бев, е па, авијатичар. Знаеш дали да плачеш или да се смееш, мајке му го спалим, бе. Зашто? Како зашто, бе? Слушај, гледам ова огласиве, бара смештај у Грција, бе. Абе, дали да се смееш, дали да плачеш, не знам. Абе, да не си у кожа на ова Грција, бе. Како зашто? Читај сега оглас, читај. Гледај што вика. Ние сме девет луѓе, едно куче и три коли. Ај, три коли. И три коли, вика. Едно куче и три коли. Едната фамилија се двајца возрасни, едно дете над 18 години, а и многу мало дете, бе. И едно бебе. Другата сме двајца повозрасни, баба и дедо, и едно куче. За кучето не треба кревет. Не треба кревет. Е, па ајде, па да треба па кревет, па за кучето. Вика, не треба кревет за кучето. И третата, сме двајца мажи и нивното дете, 7 години, може да спие и со родителите, а бла, бла, бла. Првата фамилија си оди после 6 дена, втората доаѓа после 2 дена. Сакаме да бидеме заедно, ко една голема фамилија сме. Ќе останеме 9 дена, може од 4 август, после празникот, вика. Ај се, ти најди им го крајот, најди им и смештај, и не да се најди им. И после лесно им било на Грците. Абе, како лесно, бе? Абе, за вас само охриѓани и мокар пендрак на Миле Џандаров. Ми пишува некни еден телетабис у инбокс и ми вели: „Миле! Абе, Миле, ти гаранци стручњак за теориите на заверата.“ Абе, телетабис. Абе, а што сум, бе? Па нормално, бе. Па не сум ја стручњак за правење зави, а? Ја што ќе ти откријам? И млада невеста што ќе ти покрие, то ти е. Сите завери ги знам ја, од оние кулите близначки, до оние близначките у Ѓорче, што глумат машки, а уствари немаат патљаци, бе. Е па сега, е па сега, е па како? Е па што глуми машко кога немаш патљак? Молим лепо, имаш кровна, а? Чекај, а чекај, ја ти објаснам. Прво беше, вате, специјална војна, короната, така, специјална, спешал. А, да, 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 да. После, вате, беше вистинска војна. Украина и Газа. Вистинска војна. А сега, како рече оној шлопнатиот Трампи, сега, вате, чекаме воземјани да се појават. Кај се, бе? Абе, уште не се дојдени, бе. Воземјани, бе. Чекај да се појават, бе. Е, сега види. Тоа ти е, баце, овој објектов што тргнал од Вселенава накај нас. Тргнал, да, да. Е, сега таман ќе стигне у ноември, сваќаш? У ноември за избори. Е, ги заебе, значи, градоначалниците не може да крадат. Уште. Кога ќе дојдат марсовци, баце, ние Немој да се плашите, они да не мислите дека ќе окупираат или нешто слично. Не, не, не. Случај се. Бати Миле да ви кажам. Јас знам што ќе направам. Оваа хранава што им даваме на овие децава од Олимпијадава. Абе, одма! Или ќе поцркаат, или вид виделина, пат под нога. Ајде, сите! Ќе избегаат, бе. Сами ќе си отидат. Не се плашите, окупација нема да има. Затоа, тоалети, не купувајте тоалети. Џони, кај сте, бе, телетаби си? Абе, сабајле ми звони телефонот. И ми вика: „Бонџорно, Миле, ти ли си?“ „Scusate, signore De Laurentiis, вие ли сте?“ Му викам ја. „Sì, sì.“ Ми вика: „Јас сум. Да ми зажиш една работа, бе, Миле.“ И ја на претседателот на Наполи што му зажара, да одиш, ми вели, до Ѓорче. Мислев да не сака бурек. Да одиш до Ѓорче, до стадионот на Македонија. Ѓорче Петров, имаат нов играч. Луис Мигуел Сила, 31 годишен, абе, инфлуенсер. Ја мислев ќе каже напаѓач, оно бил инфлуенсер од Гвинеја, бе, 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 од подалеку да го најдеме, да. И ми вика, ако е добар, да го лапнеме. Да му купам два пара патики, еден шатор и еден мобилен телефон, па нели е инфлуенсер. Ја му викам: „Нема проблем, синьоре.“ Алјо, менаџер сум. Дојдов да го гледам овој Сила. Сила! Абе, не таму, бе! Абе, лево, бе! Абе, види, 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 види. Абе, не тоа лево, бе! Абе, тоа е десно, бе! Македонски не дава фудбал сака да игра, бе, Господи Боже, Господи, брате. Абе, не на тој гол, бе! Абе, чува тој гол, бе! Ало! Гол! Еј! Чива гол, бе! А? Добро, ајде. Лево, лево иди. Абе, уопште ти, еј! Ај, будала, човече. Менаџер сум, бе. А, добар си, добар си, добар си. Ма каков Наполи, бе? Абе, за у Барса си ти. Утре ќе се јавам ја у Барса. Да, да, да. Не сакаш? Абе, будала. Абе, не у Барса од Крива Река, бе. Абе, Барса од Шпанија, бе. Па и Наполи може, е, Наполи. Од Италија Наполи. Да. Што? Хајде, да си, бе. Џони! Кај сте, бе? Телетабис. Абе, што правите, бе? Пречитате цицките и газовите на Халкидики, а? Абе, мајке и Гаспари. Затоа ли се боре илинденците, бе? Да ве прашам вас, овака, поштено. Затоа ли се боре илинденците? Да вие пречитате тоа бемките и газовите и гиро да јадете, бе, таму у Грчка сега, а? Барем у Солун да бевте, бе, мајке ви Гаспари, како македонски град. Е, мајке. Ај, абе, еден ми пише у инбокс и ми вика: „Миле, оваа година срамота, бе. Оваа година немаше организиран превоз, сендвич и сокче за у Крушево.“ Абе, човек, абе, Џони, ајде да ти кажам нешто, слушај се. Шо му рече, са, вие не знаете, ама јас знам. Шо му рече некни премиерот на Столе у затворени врати? А? Абе, Столе, оваа година решив да не правиме веќе паразити меѓу народот, него да правиме патриоти. Столе му вика: „Абе, има комарци, има и скакуци што палат пожари, него ајде. Како ќе се прават патриоти луѓето?“ Е па така, кој си ја сака својата држава, сам ќе плати, бе, и сам ќе дојде у Крушево да славиме Илинден. А не со сендвичи и со сокче, бе. И, бе, ма, тоа е државник, бе. Браво, браво. Стварно браво. А не као што се запнале вие. Ако е гага, и киселина е блага, бе. Така ли ќе одиме, бе, ние напред? Така ли ние ќе бидеме патриоти, бе? А не со сендвичи, со сокче патриоти, бе. Мајке ви Гаспари. Џони, касно е. Ќе речеш скара за вечер. Е па како? Е па така, е па види се вака. Сите јадат скара за ручек. Е па Миле, ручекот го прави вечера. Абе, будала ли сум ја, среде таму сонце пука, ја скара да правам. Е, будала, но ќе се прави скара. Ем, комши нема да видат. Ја имам повише за мене. Што? Што сакаш, вика? Најмногу од скара. Абе, бате, ја најмногу од скара сакам печено лепче. О, и, охо, и дим. Дим кога ќе ми влезе у очи. Најмногу сакам, зашто? Сега ќе рече зашто. Ме потсеќа на цура кога пуши цигари и кога ти мава дим у очи. Тоа нешто кажува. I'm living life like a dream, feeling so high. Got my crew by my side, ain't no reason to cry. Џони, пиши. Кај сте, телетабизи едни? Абе, од сабајле сте се распишале, мајке му Гаспари. Абе, тастатурата за прсте ви се срасна, мислам, бе, да му се снеми. Миле, од каде доаѓа тој израз? Мокар пендрак. Што е тоа, Миле, мокар пендрак? Од каде е тоа? Македонски ли е? Абе, телетабизи едни. Тој израз од каде доаѓа? Од навојно викачите доаѓа. Тој од каде доаѓа? Комшика на Мица го употребува. Македонски стар полициски израз, баце мој. Последен пат користен од комуњари, бе, кога полицијата ги скапа од мавање вевчани, зашнејќи да им. Англичаниве имаат кратко пендраче. Кратко пендраче и не валја, знаеш. Французи е малку, Французи имаат дебел пендрак. Дебел пендрак. А ја размишлам, бидејќи никој нема мокар пендрак, освен ние, и да го патентирам, но нека Европска унија не ни го земат. Зашто и на нив им треба мокар пендрак, бе. Абе, Џони, бе, Џони. Да не ни го украат тоа Бугарите и мокриот пендрак. Што ќе правиме? Еј, министерот. Чекај. Министре. Миле, Миле. Миле на рапорт. Џандарот? Да, да. Кој? Дива на Партизанска, некои деца? Дива сега. Еј, министерот. Чекај. Министре. Миле, Миле. Миле на рапорт. Џандарот? Да, да. Кој? Дива на Партизанска, некои деца? Што правите, бе? Ај, го правам со мокар пендрак. Ја ќе видите вие. I'm living life like a dream.